Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, е целосно посветена на создавање услови за развој и поддршка на спортот. Веќе три години мерката ваучер ги дава своите резултати. Податоците покажани дека се повеќе компании пројавуваат интерес да ја користат оваа мерка и со тоа да го поддржат македонскиот спорт. На спортските клубови и федерации, на нашите спортисти, од големо значење им е оваа институционална поддршка за унапредување на спортот. Изминатата 2021 година беше најуспешна спортска година од нашето осамостојување. И во време на глобална здравствена криза бележиме раст на реализација на мерката од дури 95%. Почитувани, со мерката ваучер систем поддржани се 174 спортисти, 46 федерации и 666 спортски клубови. Ова значи дека 885 спортски субјекти и индивидуални спортисти имале бенефит од мерката ваучер систем. Преку ваучерскиот систем реализирани се околу 9 милиони и 500 илјади евра, од кои 6 милиони евра се од општествено одговорни компании, а 3 милиони запирка 5 се поддршка од државата директно преку ковид програмата. Почитувани граѓани, преку ваучер системот, спортистите, клубовите и федерациите имаат сигурен партнер во финансирањето на нивните програми. Ова е од огромно значење за нивниот професионален развој и напредок. Овозможува да се создадат подобри услови за спортистите, постигнување на одлични резултати понатака. Со ваква распределба на средствата ја зголемуваме мотивацијата и интересот на спонзорирање на спортските субјекти во спортот. Спортистите се наши најдобри амбасадори и тоа е дополнителна причина да продолжиме со нашата безрезервна поддршка. Ви благодарам.